Модна недела или Fashion Sunday веќе станува традиција во Кафе Бар Драма. Оваа недела единствениот моден настан во градот беше во знакот на велешкото модно студио Тресор. Креаторката Катерина Чокниева претстави само дел од моделите кои ќе бидат презентирани во модниот салон Ателие Тресор, кој на велешани ќе им биде достапен за околу една недела. Овдека ќе има презентирано само дел од колекцијата што е направена. Отварањето ќе биде во рок од недела дена. Така да ова е еден мал моден настан кој што можат луѓето да видат што ќе има, модни детали, додатоци, облека. И така. За каква облека станува збор и колку време ја подготвува? Вака, моментално повеќе се станува збор за кежуал ствари, да, може и некои посвечени работи. Студиото работи веќе 4 години со секаков тип на облека, дизајн и било како. Студиото до сега има работено, нели, по нарачка, приватно и така. А сега веќе ќе можат луѓето да имаат и продажен дел, кај што директно можат да ги видат, да ги набават парчињата што ги посакуваат. Велешани, а особено велешанки, сакаат да носат уникатна облека, која ќе биде скроена по нивниот вкус и имидж, вели Чокниева. Во Велес, да, има многу голем интерес да бидат уникатни луѓето, жените, девојките, од било која возраст, сакаат да бидат посебни, едни и да нема друг ко нив. Така да, во Велес, да, интересот е доста голем. Е, сега имаат таа можност да носат и по нарачка, и уникатни парчиња, нели, има широк спектар на модели, на бои, на Дали тоа значи дека ќе работите само женски дизајн, машка облека нема? Не, работам јас по нарачка машка облека, значи, мислам, кај мене у студио се работи баш од иглолокомотива, детско, машко, женско, се. Али моментално во салонот ќе има само женска облека. Четиригодишното работење, модното студио Тресор го однесе на неколку значајни модни настани. Досега Ателие Тресор било представено на Fashion Weekот во Скопје, Fashion Weekот во Белград. Сега моментално сме во нашиот град со презентација, оваа мала презентација за бутикот што ќе биде отворен, но кај да ќе има исто така на Fashion Weekот во Скопје баш една убава колекција представена. Сега не го кажам периодот која ќе биде, ќе видиме во зависност од работата. Покрај Тресор, во изминатите недели во Драма кафе се представија и други локални модни ателија и бутици. Па станува збор за модни ревии, односно Fashion Sunday, кое што традиционално веќе неколку недели поред се случува во Драма кафе. Претходно беше денски, но поради горештините овие денови, знаеме дека температурите се над 35-40, ја сменивме, уствари го сменивме времето, така да сега почињаме со вечерни евенти. Идејата дојде спонтано, значи решивме недела како полабав ден, да кажеме така, да имаме некој ивент кој ќе биде несвојствен за кафичите до сега. Од Драма кафе велат дека велешани добро реагираат на вакви настани и најавуваат тие да продолжат и во преостанатиот дел од летото.